Ако некогаш во бутикџиската улица со години не можеше да се најде слободен деловен простор, а квадратниот метар држеше мошна и висока цена, денеска работите значително се изменети. Дури и на најтрговската улица која се протега од кај полицијата до градскиот плоштад, со огласи за издавање стојат празни неколку атрактивни простори. Уште положа ситуацијата на улицата која од треголникот кај Стопанска банка води кон Стришани и едносмерната улица покрај кеот на Кочанска река. Ваквите состојби несомнено зборуваат за негативните тенденции по поглед на куповната мок на граѓаните, која пак е последица на стагнацијата во стопанството која се провлекува повеќе од една деценија. Поди се многу без работа, многу има невработени. Немат работа, луѓето немат пари и дуќаните не са вработени. Се, кој не ке да си земе? Немаме. Е, да има, нема проблем. Секој сака да живе како што треба. Тражи давачки. Тие давачки од декаде ги наат. Наливот на инвестиции во градежништвото доведе до зголемување на деловниот простор во градот, бидејќи како понепишано правило, приземните па дури и првиот кат на новите згради за колективно домување се наменуваат за деловни простори. Граѓаните во Шега се прашуваат кој и на кого ќе продава. Трошко оптимизам во целата ситуација влеваат започнатите најавените инвестиции со кои се очекува отворање на неколку стотини работни места, но ако се имаат во предвид искуството од Johnson Controls, каде платите се повеќе македонски отколку европски или светски, станува јасно дека стандардот на граѓаните ќе се сведе на голо преживување.